инцидент се деси, вака навечер беше, не беше многу касно, беше негде 11, 11 и пол сатот и се почна на шала. Демек, со некакви си зборови си дофрлува, ама едниот го сваќаше на шала, другиот не. И беше меѓу Македонец и Турчин. И сега, двајцава беа поканети на роденденов од истава страна и наеднаш почна со зборови кои не требеа да се кажат во моментот, бидејќи околу нив имаше многу повеќе и повозрасни имаше, а и помали од нив, што не требеа тие зборови да ги слушнат. И Македонецов почна да му кажува неубави зборови на Турчинов, што за него не одговараа. И многу му падна неубаво и почна да се туке, еднава страна од Македонецов се засили, бидејќи е нешто како добро дете и мислам сиве го познаат во градов, ама не во добра смисла како добар и како паметен, туку како голем, што сиве можат да го познават и викна друштво. И почнаа да се тепет, ама повозрасни излегоа и ги одделија и Македонецов почна после со закани, го удри, па му кажа пак неубави зборови, ама Турчинов се тргна настрана, како испадна како попаметен од Македонецов, што за да не му возврати со истите зборови, па си остана настрана тој, ама сепак нервозата му беше голема. Голема. Чекајте, полека, што е работата? Ние додали сме дека за роден ден ви се карате. Зашто да се караме? Треба да се сакаме. Ајде сега си гушните и да се смирите. Стоп дискримини, ми përmbaj diskriminim. Секој ден се соочуваме со дискриминацијата, стоп за дискриминација. Herhangi bir ayrımcılığı tanımıyor. Ayrımı durdurma! Стоп дискриминими! Стоп на дискриминација!